Добар ден, добро вечер, почитувани гледачи. Најпрво да се извинеме поради неможност овој разговор да се случува во живо, да се емитува во живо, поради техничките проблеми кои ги имаме. До пред некој време и немавме струја. Па затоа одлучивме да го снимаме овој разговор и веднаш што го имаме да го објавиме на нашиот канал. Ова дискусија е прва дискусија на КСП Подиум Јадро, така и стартуваме оваа година. Ќе разговараме за тројца уметници од Кавадарци, кои вековната традиција на джоламарите ја раскажуваат во Америка. Зборуваат за обичаите и начинот на кој се празнува празникот Василица. Јас сум Манчева Симона и денес ќе разговарам со еден од авторите на оваа фотокнига, а тоа е Сашко Илов, кој е фотограф и дизајнер, и заедно со своите колеги Цветанка Темкова Илова и Гоце Давидов ја создаваат, ја прават оваа книга, која зборува за паганскиот ритуал, кој е стар над 400 години. Па, здраво, Сашко! Здраво! Ако може нешто да ни кажеш за тебе, за како се створи вашиот тим, како вие тројца ја создадовте оваа книга? Книгата на станата почната да се прави 2011-та, или првите фотографии се настанати најточно тогаш, а завршена е 2015-та завршен делот со фотографирање, кога ние се селиме во Америка. И потоа долго време, да речеме, не да речеме, току точно знам, некаден до 2019-та, 2018-та, само разговаравме што и како ќе правиме со материјалот што го имаме, како да ја дизајнираме книгата, за во 2019-та да дојдеме до конечниот нацрт, некаден ова би требало да е, не би требало току точно е, шестата верзија на книгата, како и секоја книга, што претрпува разни верзии, така и ова претрпе разни верзии, додека да дојдеме до оваа верзија што е, завршната. И дизајнирањето мене ми беше задача да го правам. Извини. И тоа заврши некаден, овој дел е многу интересен преправање на книгата, некаден за потукашните празници е Thanksgiving. И ја почнав да завршувам книгата и требаше да одиме за New Orleans. И ја оставив. И кога почна 2020-та локдаунот, тоа што си реков е у реду, сега нема работа за никој и за ништо, ајде да се завршат работите што ги имам почнат. Имав почнато две книги и си реков ајде да почнеме со джавамарит. Ја отворам книгата, гледам наредена. Нема што да се додаде или да се одземе. Сега да е нешто не уред. Ја викнав Цици, и викам Цици, де видиш книгата? Цици гледа, вика, епа супер, си ја наредил? Си ја рекав, добро. Така, практично, некаден од ноември или декември месец 2019-та, па до март-април, кога веќе почнал локдаунот 2020-та, книгата беше заборавена всушност. И правевме, јас и Цици и Гоце, други работи. Локдаунот ја отвори и практично ја заврши. Тоа е што се однесува до самиот технички дел. Иначе, фотографиите се правени, само да докажам сима, од 2011 до 2015. И тој дел при почнувањето наше на одење на наставот исто содржи како интересен факт, а тоа е дека ние 2009-та, мислам дека прв пат сакавме да одиме,
не знам од кој причини не успеав. 2010-та исто така не отидовме. И 2011-та кога решивме веќе готово, ќе тргнеме да видиме, да, пошто не сме го виделе настана. Ние сме виделе, можам за себе да тврдам сега, не за другите двајца. Сум видел Джаламарин изградот, уште како дете, но целиот настан никош не сум го видел всушност. И во 2011-та кога решиме конечно дека што е да се случи и ќе се качиме до Бегниште да го видиме, некаден пред да се случи 14 јануар, дојдоха французи, едни колеги, мои двајца, да се поврзавме за да спијат кај нас, тие тргнале да ги сликаат маските низ Европа од паганскиот период и кај нас ги одбрале джавамарите и мечкарите од Прилеп. И тогаш, всушност, ние го запознавме една фамилија од Бегниште, тоа е на Дикси фамилијата, во овој момент ги поздраво. И всушност, поврзувајќи се со неговата фамилија, најдовме место кај да може да одмориме, најдовме место кај може да преспиеме, пошто настанот многу трае. 12 саат. Најдовме едноставно, што би се рекол, луѓе што кои ќе не примат за од време на време да отидеме во тоалет, ајде да речеме така, и за сите за основни работи. И така всушност почнавме да одиме секоја година на настанот и плюс кај Дикси дома, особено со Бајле, да одмориме малку за да продолжиме после пак со фотографирањето. Тоа е отприлика настанокот и историјата на книгата всушност. Повели, тоа што прекинав. Цветанка и Гоце Давидов се ликовни уметници, ти си фотограф, они се професори по уметност, веќе 3 години, 5, колку сте на дворот Кавадарци? Ни сме, тоа не е 5.5, а Гоце е сигурно 2 години пред нас, значи он негден 6-7 моева, 100%. Или една беше он пред нас. Некак, он е некој време пред нас заминат. Не многу долго, но сепак пред нас. Ама, што кажа, пресудно беше короната за да се спакува. За да се врата. Ја, всушност, предходно сум ја направил, ме ја заборавив за тоа што... Но так, тоа е тоа. Да, кажа дека ова не си прва книга. Колку имаш предходно, како... Кои се други твои книги? Предходно направивме со Цици, само јас и Цици, една од театрите. И таа исто е долго спремана книга, затоа што како отиме на представи на театар, така и фотографиравме и ни се собра многу материјал. И кога видовме што се ја со материјалот, направивме нека кроки, дека сакаме да направиме, како и во секој театар, што е главната тема, љубовна приказна всушност, и од 4 представи составивме една приказна. Тоа е оваа книга, се гледа ли да? One Fairy Tale Two Colors, и издадохме исто вако во магазинско издание. Тоа што се десува до фотокнигите, имаме една направена асоциација боенка за деца. Со елементи од Балканот. Пример, вака тоа изгледа. И со народни елементи од Балканот, како нешто ново. Не сум видел до сега. Сум видел една не баш боенка, и тоа во Европа, во Австрија е издаден еден издавач со босански мотиви и ние овде ова што издадов. И ова ни е сега трета книга. Значи, две фото книги и една колорен бук, Боже ми го снема зборот. И една боенка. Боенката со балканските мотиви ви е изведена кога се преселивте или тука? Да, исто кога се преселивме, исто и таа е направена овде во Америка. Кажа дека самиот чин на ритуалот на паганството на джаламарите трае 12 часа. Долго е. Дали можеш да раскажеш нешто за тоа? Може да поминеме на книгата и
практично да представам или да разкажам, што би се реко. Да не доближиш повече до съдържината. Да, нема, нема проблем. Това е насловот, насловната страна на, на, на книгата. Освен тая висел. Ние ги викаме джаламари. Они си се викат вукавадраци и само вукавадраци. Они си се викат джаламари. Етнологията ги препознава како джаламари. И така, то е джаламари, како што е, то е само практично кавадарички назив. Иначе, они правилно си се викат луѓето джаламари. И во книгата, освен јас, Цици и Гоце, што учествуваме, текстот е на Раде Јанков и соработуваме со Сами Лјума, затоа што требаше човек што се бави со фотографија, како Самир, но и што има поголемо искуство од нас во раскажување приказни, а Самир тоа го има. И он ни беше многу важен соработник додека правиме книгата и неговото искуство, разбира се. Има книгата една страна само, тоа е тој текст, и на две места уште во книгата се појавува по малку текст, каде што се објаснуваат стварите, но ова е главниот текст, сушност, што ги упатува луѓето што е тоа што ќе гледаат. Имаме исто проблем, кој да биде, не тоа проблем, него како ќе го напишиме сега тоа? Тоест, кој фонд да се искористи? И тоа што отлучиме дека ќе ни треба фонд што ќе наликува и ќе им кажува на луѓето што е тоа што ќе гледаат. И затоа одбравме еден рустикален фонд, кој всушност нема да се движи по права линија, затоа што луѓето ритуалот е таков, каде што цел време они скокаат. Всушност, туку буквите ќе бидат разиграни, исто како што ќе биде и ритуалот, кој следува или на гледачот од кој ќе влезе во книгата. Ајде влези. Ајде со звуците на селото да влези во книгата. Може, ете, сега сме во село. И ритуалот почнува... Во бегниште. Во бегниште, да. Ритуалот почнува... почнуваат они да се маскираат при мугрите практично. Темно е се уште. Затоа е таква фотографијата влезна. За да внесиме повеќе љубопитност, ставивме првата фотографија. Ова се исто жители од селото, кои го посматраат наснаот, но нам ни се битни тука во книгата за да ја внесат љубопитноста за на гледачите кон настанот. И затоа втората фотографија ни е всушност таква заматена во стил што ли се случува низ селото, кои се луѓе во што трчат. Внесов ми еден стар човек, кој исто од селото, и он ми беше битен за, заради тоа што традицијата на оваа маска всушност ја пренесуваат по старите селани, по старите луѓе. Но затоа што е тешка маската за носење, некаде се вкупно излегува околу помеѓу 14 и 17 кило да носат луѓето на себе, практично, 12 сата. Во ритуалот, затоа ритуалот го изведуваат најчесто млади луѓе, кои може да го издржат тој терет, тоа сепак терет да останеш 12 сата со, да речеме, и најмалата тежина да ја земе 14 килограми на себе, сепак е терет. Затоа го ставиме човек да, да покаже дека од него всушност или од неговата генерација, како што се пренесувало, се е пренесен настанот. Иначе, овој настан не е, е постар од самото село Бигниште. За самото село првите написи што се сеќаваат, сега кај што се наоѓа, се во најраните записи се во 1519 година. Но се смета дека овие луѓе што живеат во Бегниште се дојдени
од местноста Азо, тоа е Велешко, за време на Смалинското робство, дека се всушност пребегани, се качени горе во планината и при пребегувањето го носат сос, ја носат со себе и традицијата, ја пренесуваат практично. Затоа се смета дека или се среќаваат првите написи во 1519 за селото Бегниште, но самиот настан се смета дека е постар од 4 века и дека воопшто не е променет од почетокот па до крајот. Се разбира, мора да има мали поместувања, но тоа се толку мали што е занемарливо. Потоа, името само на селото кажува дека луѓето од нешто избега. Бегниште, впрочем, се предпоставува дека топонимо дојде од беган или бегање. И дека затоа се вика всушност селото Бегниште. И се многу е проблем со како и за се нешто во Македонија, што нема документација за настанот. Не може да најдете книга да па да прочитате. Има два филма снимано, еден подолг и еден краток, едниот е 1989 и се вика Истерување на злото, и тоа е на Иван Митревски. И потоа има еден филм на Владимир Боцев од 98-та, кој се вика Джоломари, и тоа е се единствените две работи каде што некаде, некако е овој цел настан опфатен. Пошто нас интересираше настанот, сакавме, нели, материјал од етнолошкиот факултет. Нема. Има, не знам, мислам, нема целосна книга. Има, да речеме, јас сум обработувал некоја си тема што е врзана со паганството, па таму спомнувам една страна, пола страна за джавамарите, во друга статија пак уште два реда, три реда, и така некако сме собирали информации што е всушност настанот и како се дошло до него. Е, да продолжиме. Затоа ни е поставува втората слика, каде што се гледа дека нешто се случува во некоја куќа, што би требало да практично да укажува на тоа дека старецот се сеќава како, како и тој кога бил млад го правил ова што го прават неговите сосилани се. Сега за спремањето. Спремањето се одвива со кога ќе се стемне, нели? Со тоа што луѓето во групата учествуваат само мажи и тие мажи некогаш меѓу себе си помагаат, а некогаш фамилиите им помагаат да ја стават маската на себе. Во целиот ритуал учествуваат само мажи. Мажите се поделени всушност во три лика. Најголемата група се джавамарите, кои се маскирани со изцрнети лица. Маската ја става, тоа е саѓе по наше. Не знам како поинако да му го најдам зборот, како се вика. Тоа кога ќе остане во оджакот црно од тоа што горе лодинот, или пак во фурната, да речеме. И таа црна боја ја земаат и ја стават врз себе. Облеката си ја викаат чулавка. Таа е изработена од козиот сукно или козиот влакно и таа си ја одржуваат они или по потреба прават нова и потоа ги ставаат, како што е овде, овие клопотарците кои тежат многу и тргнуваат низ селото, се собираат на сред село. Затоа се враќаме овде во книгата, како што и почевме со радознавите погледи, дека некаде луѓе водат, и кои ќе се соберат на сред село, всушност, како овде што се гледа, почнуваат ритуалот практично. Затоа овде во првата слика, кој што гледате таму во позадина, пак го има стариот човек, т.е. го вратисме назад, дека тој, како и сите луѓе од селото, ем ја создаваат, ем ја одржуваат ова традиција. Сега младите се тие што ги носат маските, но тие одржуваат традицијата. Ох, заборав уште, се извинувам. Значи, освен джавамарите, имаме
и уште два лика. Тоа е бабата, тоа е машко едно облечено во облека од баба, која е цела црна, која всушност ја символизира старата година или пак нека не се среќава дека ја символизира и старата година и мудрост. Но со сигурност се ја символизира старата година. И имаме две невести, кои си со така мажи, кои се облечени само во бело, и кои ја символизираат младата година, годината која треба да дојде. Со тоа што джаламарите носат брада и мустачи и целата своја маска заедно со кободарците, брадата и мустачите се од волна изработени, се извинува. И додека бабата и невестите немаат клопотарци, немаат стапови, тие го немаат тоа, го имат само джаламарите. И во селото, кога почнува ритуалот, е многу бучно. Ви донесов делот да слушниме 20 секунди ова, како тоа ги звучи. Вака звучи 12 саа. И само вака. Никако поинако. И звукот, звукот и страшната маска, што би требало да се оне? Да, заборав и вториот елемент да кажам. Значи, додека трае ритуалот, има ни цело село, на секое мало, огнови, кои горат цела вечер и утре ден. И има еден главен огн, кој е насред село. Тука се. Тука се. Денеска особено завладеа техничките проблеми во Кавадарце. Цел град снема струја. Па не знам дали е проблем до мене или до Америка. Сашко, тука си. Снема ли струја? Продолжи. Снема ли струја? Можно е. Боже. Добро. Си реков, пак ли дојдоме до прекин? Момент. Кај бевме? Бевме на... Кај луѓето? Тука. Само момент. Да го шернам скринот. Е. И луѓето овде го почнуваат ритуалот вечерта и сега нам ни беше проблем како да покажеме, пошто нели во книгата не може звук да ставиш, не може ништо, како да покажеме дека гласни, бучни. Дека се гласни и бучни и дека всушност има голема раздвиженост меѓу нив во ритуалот и затоа гледаш како имаме еден блок каде што они се фатени за рамото и потоа една фотографија која е малку нејасна во движење која треба всушност да покаже дека вие луѓе цело време се вртат во круг и играат. Што играат они всушност? Што е, зошто го прават тоа?
се предпоставува дека луѓето, затоа што мора да се земе во обзир дека маската е настаната уште во времето пред христијанството, не, затоа е паганска. И луѓето кога доаѓало што е интересно за оваа маска се појавува во разни облици низ цела Европа, од северна до јужна, до крајниот југ на Европа и од крајниот запад до крајниот исток, што ви се рекло. И е многу интересно што се маските имаат во сите краишта, значи тие луѓе никогаш, најверојатно, никогаш не се сретнале. Луѓето од Македонија кои живееле во предисторијата се сретнале со некој од Скандинавијата, че шансите никакви или многу мали. Но маските кои ги изработуваат и од Скандинавија и маските што ги изработуваат и од Македонија се многу слични по неколку елементи. Учествуваат само мажи, страшни се маските, се прават од животински елементи, најчесто се многу бучни, секој народ или секоје село или племе, како да го наречам, се наоѓа како да биде бучно, и се случуваат во ист период, но зависни или на која географска должина и ширина живее. Што ја значи? После завршувањето на најдолгиот ден во зимото, кога почнува денот колку толку да се зголемува, нешто луѓе, но нели зимото трае човек, никако да заврши. А од тие луѓе тоаш биле врзани со земјата и плодноста на земјата. И најчесто ги фаќа во страф дека немало никаде да заврши, дека ќе ја умрат од глад всушност. И затоа прават маски кои всушност служат прво да се истера сето зло што постои на тоа место каде што се одвива ритуалот. И второ, да се разбуди природата. И трето, да го има сонцето повеќе на небото. Затоа го имаме огнот кој гори цело време. Затоа се они бучни, со својата бучава да го истераат злото, црното, ноќта, како сагате, од природата, да се зголеми денот за тоа што кога ќе има сонце, кога ќе има, тоа го знаеле што се вели инстинктивно, кога ќе има сонце и кога ќе има подолг ден, земјата ќе почне да раѓа. Кога ќе почне да раѓа, тие нема да гладуваат сигурно. И затоа всушност прават ритуал кој служи ем за бркање на лошите духови, ем за будење на земјата. И кога они произведуваат звуци со клопотарците, исто со нозете силно тропаат врз земјата, што всушност значи дека ја будат. Као стил, ајма стани, ајде разбуди се, ајде почни да раѓаш, ајде. Тоа е символиката всушност на ритуалот до сега, дека што сме дојдени. И затоа во ритуалот имаме една маска, машко е тоа, нели? Затоа што сите се мажи во ритуалот што учествуваат, една маска која е старата година и која би требала да е мудроста, и втората маска која е младата година. Е сега. Младата година или невестите две што се овие во бело облечени овде, селаните пробуваат да ги украдат, додека джаламарите ги држат со себе. Кога, како сега овде што е борбата, кога ќе успеат да украдат невестата, ќе се вратиме што се случува, затоа што сега нам не беше многу битно да покажеме каков е ритуалот, мислам, да покажеме елементот кој најмногу се повторува, и затоа настојувавме на него, а тоа е, ги ставихме овие джаламари што му се смеат на останатите, за да покажеме дека тоа не е страшен настан. Туку напротив, е многу весел настан тој. И додека се случува настанот, има многу смеење и, по наше кажено, за фракансии всушност. И затоа, иако се луѓето се страшно маскирани, они се навистина многу добри, ние никогаш сме немале никакви проблеми со нив. И одлично се однесувале со нас. И можам да ви раскажам како почна. Пошто ние не знаевме ништо, кога отивме 2011-та, ни пристапи еден селанец таму, джаламар. И вика, дечки, джаламари ли сте? Не сме. Прв пат ли сте тука? Прв пат сме. Намачкайте се вили со црна боја, со црно саѓе, затоа што
Шим сакате да останете цела вечер, джамамарите ќе сакат да ве коледарат, што ќе рече да ве вземат во орото и ќе ве тепаат со стапот за здравие. За да не ви се случи тоа, пошто сте тука цело време и да не ви се повторува, ставете црна боја, со тоа они ќе знаат дека и ви сте джамамари и нема никој да чепка. И така ние секоја година бевме джамамари на рените четири. Се преправахме во джамамари, што би се рекол. Тука ќе се враќаме пак на ритуалот или да орато, каде што за да може да и се вратиме в сушност. Ајде да слушнеме уште една верзија стаев од 2 минути, да видите и да видат и гледачите в сушност и да слушнат. Во еден момент се појавува трансот кој трае од толку игра. Ке го пуштат, ке потрае 2 минути. Звукот на крајот од човекот, не? Да. Тоа е заради тоа што... Тоа е заради... За да може да го издржиш цело воа, практично, во еден момент, додека го правиш ритуалот, ќе влезеш во транс, па што сака нека биде. И ќе мора да излезе од тебе. Сето што е тешко човек. Со 14 кило си нон-стоп на себе. Нон-стоп. И нон-стоп тропаш. И така да тоа е исто како кога спортуваш, нели, не знам, дигаш тегови па ќе правиш ти доаѓа, тоа тешко ти е. Да пуштиш звук, нели, да излезе од тебе. Затоа ми беше битно да го слушнеш и ти и гледачите како тоа во суштина изгледа. И од кога ќе се фата ториорото, најзначајно е да се украде невестата за селаните. Невестата, белата невеста, или една од двете бели невести. Невестата ја символизира младата година и нормално плодност. Но плодноста, освен на селото или на луѓето, плодноста и на нивите исто ја символизира. И затоа имаме овде, како што е на втората страна, имитација на полов акт. Всушност, оваа маска е симпатичка маска или имитативна. Практично тоа што го прават луѓето, што го имитираат, сакат да го пренесат кон природата да се случи. За да имаат повеќе деца во селото, за да имаат повеќе род. И затоа е овој ставен од што се спее, затоа што на вистина е смешен и интересно кога си внатре во ритуалот. И четвртиот елемент, петиот или ќе му дојде, како и да е магарето.
кој ќе се осамни, луѓето од ритуалот одат во секоја куќа и таму го повторуваат ритуалот или произведуваат звуци гласни за да ги истераат лошите духови од куќата каде што се, а пак за возврат на тоа домаќинот ги дарува или домаќинката со што има, вино, ракија, леп, брашно, што има едноставно. И магарето исто така има символика, гледаш како е украсено као млада невеста. Оно е многу битно затоа што оно ја имитира практично годината која треба да дојде. И се верува дека што повеќе е товарено магарето, тоа всушност ќе изимитира или ќе направи идната година родот да биде поголем. И пак е тука играта со симпатичката магија или имитативната. Се ствара една ситуација или една слика која треба да се проектира во иднината и која треба, како што посакале овде селаните или порано, тоа да донесе многу род за нив во селото, а впрочем и да се избркаат лошите духови од секоја куќа посебно. И така всушност ги опфаќаме или завршуваме со книгата, каде што се фатени главните елементи, што се случува во селото, и затоа почнува, нели, ако се сеќаваш од мракот, или од муглите, што би се рекло, па додека трае и денот. Ние сакавме да го опфатиме цел настан, за да има приказ што се случува. И тие после играат околу, го повторуваат ритуалот околу магарето многу пати. Нели, овде ни е представувањето на ликовите, всушност, кој што е, што му е задачата во, или символиката во ритуалот. И овде се враќаме пак на луѓето од каде што почнавме, тие посматрачите. Практично покажуваме на гледачите дека сме ова ние, луѓе ово што гледат, дека сме ние тие радознавите, кои сега веќе Джанамарите се свртија со грб и си одат се до наредната година. И така ни завршува книгата. И овде е нашето представување. Книгата може да се најде на две места. Тоа е, затоа ја оставив овде адресата. Тоа е ова веб адресата на издавачот и веб адресата кај нас на продавницата или кој ќе се отиде кај нас на продавницата на делот на букс или книги, може од таму да се порача или да се купи. Да, веќе на Facebook еден дечко пиша за тоа како немаме книгата на хартија, а има во Америка и треба да се нарача од сервис од Америка, а испорака во Македонија каде? Па, на адресата во Македонија, што ќе си ја напише гледачот. Ќе му стаса на таа адреса. Ќе разгледа, ќе видам. Или пак, ако има некакви проблеми воопшто, ние може да му нарачаме од овде и кој ќе стаса кај нас да ја препратиме за Македонија. Но нека пише, нема проблем, ќе се договориме некако. Но се... ќе се снајдем, повери. Па да, пожелно е да се снајдеме. И да имаме оваа книга тука. Извини, ако може сега да не кажеш повеќе за тоа можноста, оти баш сега на коментарот на дечкото за тоа колку не ни се достапни некои работи. Кои се други работи ги заврши за време на короната, како оваа книга што си ја спакувал и дизајнирал од некој постар проект? Уште една сликовница, затоа што фати, како се вика, чеки да престанам да го шерам екранот. Аха, само да и затоа што сакав, ќе ти одговорам на прашање, само да не го забравам видео. Затоа што сакав да се слушне за луѓето, подалеко од Македонија да се знае, пробав им пишав на овие од Мимеир, тоа е страна каде што се собираат маските од светот,
кои се пагански, и прати фотографии и му опишав што е тоа што, што го гледаат. И уредниците ми пратија назад дека одлично дека они сака да го представат проектот. И е, ги успев да ги запишам джевомарите и во страна која, која се бави со пагански ритуали. И они се пресречни. Одамна не сум отворил, видиш, има 258 шерувања, што не е малко да му се сниви на, на настанот. А, нам, ние не сме наше друго место каде би можеле да, да представиме книгата. Ако некој знае друго место, одлично би било да ни пише, да ни каже, да пробаме да ги представиме луѓето пошироко. Иначе вака изгледа тоа, каде што се продава книгата, во, во Блурп е издадена, и тоа би, би можело. А сега, што друго, да се вратам, изви, што друго, ајде да престанам да го шерам својот екран, да се гнаме само ние, што друго би било интересно што сме правиле, да правиме втората сликовница, за таа првата што е направена за многу мали деца, каде, кога децата не можат да, да контролират правата линија. Значи, тоа би било помеѓу една и три години од прилик. Сега оваа втората со истите елементи, но повеќе елементи од Балканот, кои кој се... Ех, ми го снимам зборот, пустото. Нейтив. Кои се народни елементи. Народните, со народни елементи, кои се од килими или од чорапи, сакаме да направиме, ја почнавме практично тогаш и ја создадовме, само не сме ја составили уште, а тоа е, јас месец и пол, секој ден на страницата од продавницата, ширував по една страна од сликовницата, за кој што сака да ја земе без пари, за, затоа што бевме нели дома заклучен. Па, да, смислив, си реков, веќе јас имам готови елементи, дај да им помогнам на луѓето, тие што сака да си бојат, ева им нешто што би можеле да си го обојат. И сега сме во фаза на практично составување на страните, иначе тоа е готово. Тоа, ете, тоа успеавме плюс да го направиме додека траеше локдауна практично. Супер, голема креативна работа за време на карантин. Не? И особено да си ги завршиме така, почнати работи. Или, или пак отвара, што е сигурно и тоа има влијание, отвара, самото обштество отвара повеќе можности за работа да му се сневиде. Кај на се такви работите, какви шо се, и тоа, и сама знаеш како оде тешко. И отпоќе. Фала многу на разговорот. Не знам што друго да те прашам, доколку има некој коментар. Нема проблем, ќе погледам. Надевам дека ќе видиш или ќе те контактирам, за да дадеш некаков одговор. Надевам дека ќе заврши короната се супер. И дека ќе Балка Вадарци да се подружиме. Одлично. Да направиме некој, некоја уметничка книга, фотокнига и тука. Ајде, ајде, како не? Да, имаме у харти. Поканти за можноста да, да збруваме за книгата. Пријатен ден. Да направиме повеќе разговори поради тоа што, еве, технички имаме проблеми. Дец, тоа е што е. Оке, пријатен ден. Фала многу. Фала на сите за разбирањето. И најбрзо ќе го објавиме оваа снимка. Тоа е тоа. Поздрав, убава вечер. Поздрав.